Изборот на старо-новите бугарски челници не ги промени нивните забетонирани позиции кон Македонија за интеграцијата во ЕУ и покрај непопустливоста ниту на претседателот Румен Радев, ниту на шефот на бугарската дипломатија Светлан Стоев за деблокада на македонскиот интегративен пат, македонската влада се надева дека решение ќе има и надежите за почнување на преговори во декември ќе се реализираат. Во пресрет на самитот кој треба да се случи на средината на месецов, премиерот Зоран Заев и бугарскиот претседател Румен Радев телефонски разговарале за можен напредок, но што точно се зборувало за сега не откриваат детали. Согласни биле дека диалогот на високо ниво е клучен за градење доверба и надминување на спорните прашања во билатералните односи. А дека Бугарија нема намера да отстапи од зацртаното, потврдува и министерот за надворешни Стоев, кој по средбата со еврокомесарот за проширување Оливер Вархеј порача дека Софија очекува јасни гаранции од Скопје за правата на граѓаните со бугарско национално чувство и нивно впишување во македонскиот устав. А дали премиерот Зоран Заев ќе го смени ставот од јули месец, кога јасно даде до знаење дека не било проблем во уставот да ги додадеме Бугарите како и другите заедници, како што било пракса во голем дел од земјите непосредно пред полноправното членство во Европската Унија, да ги додадат и другите етнички заедници? Јас сум рекол неколку пати, а и други претставници на институциите, ние немаме проблем да ги додадеме и Хрватите, и Црногорците, и Бугарите, и други, доколку мислат дека треба да бидат додадени. Но секако, тоа не треба да значи дека во моментот ние треба да го отвараме уставот заради овие прашања. И јас верувам дека ќе биде доволно за Бугарија ако бара таква работа од аспект на преговарачкиот процес кој што го имаме. А владата била премногу задоволна од сработеното, па повторно му го продолжи мандатот на Владо Бучковски да ги води преговорите за надминување на пречките со Бугарија. На последната седница, владата едногласно ја изгласала одлуката токму тој да остане специјалниот претставник на земјава, кој ќе ги пегла деталите околу историските прашања кои се и причина за спушањето рампа за интеграциите на Македонија.